Битолскиот универзитет ќе биде според европски стандарди, а не филијала на ВМРО-ДПМН, рекоа денеска од СДСМ. Надвор од Законот за високо образование, кандидатите за пратеници држат некакви предавања на универзитетот. Дури се случи и тоа да кандидатот за пратеник кој е лекар држи предавање на Универзитетот за информатички технологии. Да подсетам дека со членот 14 на универзитетите и на самостојните високообразовни установи се забранува политичко действување. Нормално. Тоа се прави со дозвола на ректорот, ама се прави на начин како што го замислува ВМРО-ДПМН. А тоа е, ќе се појавите прво на промоцијата на манифестот и на кандидатите за пратеници на 14 мај, за да на 17 мај ве реизберат во ректор. Од СДСМ ветуваат нов закон за високо образование доколку ја добијат власта. Исто така и формирање на Совет за развој на високото образование, зголемување на наставниот истражувачки кадар, изградба на нови сместувачки капацитети за студентите или пренамена на постојните државни објекти, департизација на студентското движење и слично. Денеска СДСМ организира и трибина за пензионерите. Социјалдемократскиот сојуз и пензионерите памтат дека во времето на Социјалдемократскиот сојуз не се земаа кредити од МММ и заеми да се исплаќаат пензии и плати. Пензиите се исплаќаа стабилно, редовно, немаше инфлација, лебот не беше 25 денари, струјата не беше 45% поскапа како што е сега и да не зборам за брашното и така натаму и така натаму. Во такви едни услови пензионерите може со нивната пензија да купат многу повеќе, а и достават за нивните внучиња дома многу повеќе. Затоа во таа трка со проценти не влегуваме со ВМРО-ДПМН, туку сакаме да им дадеме реална шанса и алтернатива на пензионерите. На трибината кандидатите за пратеници носителот на листата акцентот го ставија на како што рекоа упадот во Битолското здружение на пензионери, така наречениот бесплатен превоз на пензионерите и на други теми.